Заигра метла денеска, но не во политиката, туку на улица. Градоначалници, вице-премиер, дипломати се ангажираа во собирањето по Шоцилисија. Рекоа дека го прават тоа за подигање на свеста на граѓаните за јавната хигиена, иако акцијата се одржа среде изборна кампања. Камери, микрофони, новинари, но и свита од стотина луѓе од комунална хигиена, од други јавни предпријатија и административци го овековечија моментот, најпрвен со навлекување хирушки ракавици и делење црни кеси за ѓубре. Не недостигаше и вербална поддршка и пофалба за градоначалниците. Е, ова е убаво кога ќе видиш градоначалник да работи. Таков треба. Шими се. Пример за сите градоначалници. Таткото на градот Петре Шилегов не кажа зошто за оваа акција имаше потреба од толкова помпа, кога секој ден из целата земја активисти и граѓани се мобилизираат и чистат, но никој не им обрнува внимание, дури ни надлежните. Па така на наплатната рампа на автопатот Скопје-Тетово со денови стојат вреки собран смет од граѓански активисти, кои надлежните никако да ги транспортираат на депонија, а многу акции за чистење се игнорираат и од локалните власти. Шилегов во стилот на поранешните градоначалници и државни функционери пред камера ги искара јавните предпријатија за негрижа. Страшна работа. Ај ова, изчистете го, појте го сочи. Ево, пуна е, ѓубре. Не е наша ова, али жива ова. Интернет. А што е битно чија е? Инаку свеста се подигаше цели 30 на минути, и то од најупорните. Дел од насобраните беа дојдени за фотографирање и за плюс во тефтерот на надредените. Може да ве поздравам само некој како публика и за лесна прошетка. Вице-премиерот Бојар Османи, кој побара освен политички и реално да заигра метла во земјава, најдалеко отиде со чистењето. Бидејќи метлата влезе во високата политика, сакам јас да испратам еден апел до политичарите дека треба да се фатат и за ова вистинската реална метла, за да можеме да се соочиме со реалните проблеми на граѓаните. Тој и неговите соработници под зачистија и на потегот пред МКЦ и МАНУ на пат кон својата канцеларија.